Берово и Штип се двете општини од источно-планскиот регион каде се имплементира проектот Зелена образовна транзиција, односно поставување на сончеви панели на крововите од училишните згради. Проектот се реализира со пари од Фондацијата Отворено општество. Градоначалникот на Штип Иван Јорданов најави дека во следниот период фотоволтаици ќе се постават на зградата на општината и на филтер станицата, со што ќе се заокружи зелената трансформација. Целта на овој проект е заштита пред се на средства и ресурси кои што предходно се трошеа за затоплување, за ладење на самите простори, за електрична енергија. Секако дека овие средства треба да бидат искористени за самите институции, односно за некоја друга практично крајна корист на учениците, со што еве ќе се даде еден позитивен пример не само преку зачувување на животната средина, туку и на унапредување на состојбите во рамки на самите институции, така да сите оние заштеди кои што ќе се генерираат по основ на еве овие обновливи извори на енергија, истите заштеди да бидат инвестирани во рамки на самите институции. Фотонапонски панели се инсталираат и во Берово, а веќе се поставени на пречистителната станица за отпадни води, која е регионална за Берово и Пехчево, како и на две училишта. И Берово, како и Штип, учествуваше во овој проект и со нивна силна поддршка, со вклучување на младите, значи на заедничка интерактивна вклученост, возможиме да подражното училиште во село Дворище, кое е во склоп на училишната мрежа на Централното основно училиште Дедиле Манашевски Берово, добие исто така фотонапонски солони панели со кои се овозможува значи намалување или заштеда на режиските трошки и секако намалување на средствата од купниот буџет кои би се одлејале за загревање на просторите, а и текако висока ставка во буџетските проекти за соодветната буџетска година. Преку овој проект, фотоволтаици лани се поставени во општините Штип, Берово и Чаир, а во 2022 година е имплементиран пилот проектот Сончеви училишта и фотоволтаици се поставени во општините Делчево, Воландово, Чучер, Сандево и Центар Жупа.